функционира седум дена во неделата, 24 сата, иако нема перманентно дежурна служба, меѓутоа секој пат има дежурен дипломат. Заради тоа што временската разлика меѓу Скопје и Вашингтон, што порано сабајле почнеме, тоа е подобро, за да можеме да оствариме контакти со Скопје, инструкции да добиеме, да пренесеме ставови од тука. Оваа амбасада кадровски е доста силна. Минатата година за шест месеци имав дополнително уште еден дипломат тука што помагаше. Имаме конзуларен работник, конзуларец дипломат. После тоа имаме дипломат кој се работи главно на НАТО. Понатаму имаме дипломат кој што работи на останатите прашања, економија, диаспора и така натаму. И мојот заменик и јас, исто така имаме двајца од војниот сегмент во соработката меѓу Америка и Македонија. И исто така имаме и тука една наша македонка која што работи на задачи кои што се од приоритет во работа на амбасадата и во зависност од приоритетите се разменјаваат нешните работни задачи. Наскоро, од 1 април, ќе добиеме економски промотер, кој ќе работи исклучиво на економски прашања. Така да, амбасадата има доста активности овдека во Вашингтон. Имаме голем број на средби во последнава година во Конгресот. Перманентно сме таму. Развивме доста контакти со конгресмени, сенатори и така натаму.